Станува збор за целосно демонтирање, вадење прво на движните ствари кои што се наоѓаат внатре, а потоа целосна демонтажа на самата галија, која што како постапка очекувам дека ќе трае неколку недели. Овие работи ќе ги врши јавното предпријатие улици и патишта. Со тоа, конечно, како континуитет на политиките што јас ги креирам како градоначалник, започнуваме со едно поизразено расчистување со криминалниот и болноумниот проект Скопје 2014, бидејќи овие гали не се само надворот здравата естетика, тие се де факто и опасно за граѓаните на Скопје. Град Скопје нема никакво побарување спрема нас, значи не сме должни ништо према град Скопје. Платиме по 1000 евра месечно за концесија, се е платено. Трета работа што е многу важна, се уште не е укината дозволата за поставување на урбана опрема, што значи дека правниот акт врз кој е поставен овој брод се уште постои и е во сила. Нема правен акт со кој е укинато дозволата за поставување на урбана опрема.